Од каде прекаров Даре дете? Е, сега ќе ти кажам. Ја имам, сега сум во ситуација кај што треба да напишам неколку смешни работи да ги кажам на микрофон. Тоа е за еден настан кој што е приватен настан од затворен тип и една од темите што сакам да раскажам, моите надимаци. Значи, јас првин сум Даре Ваљак. Не знам дали знае, не, дали знае, не знае. Ексклузивно е, да. Ја првин сум Даре Ваљак. После тоа сум Даре Прашалниче. Па на крај сум Даре дете. Е, сега. Редот на Кај сакаш да почнеме? Од почеток да почнеме. Вака сега ќе ти кажам. Даре Ваљак, ваљда што си бил послаб, затоа. Не. Него? Даре Ваљак, јас сум дете од Скопски аеродром, каде што у тоа време беа многу актуелни навивачки групи. И сега ја детенце, брат, и ја и уште тројца бевме најмали таму, што се мотавме меѓу повозрасни, да, ни беа у мало. Ама тогаш беше и забрането децата у големи групи. Меѓу кои, да, меѓу кои они има активности у навивачка група да прават графити. Да. На трансформатори обично се правеа на школи и така натаму, ама беа добро уметнички направени. Да. Не шкартаници, да. Да, е, сега еден убав летен ден. Моите ми, топол. Да, жежок. Топол. Моите ми купуваат патики. Знам на каде води. Е, сега слушај.